На македонската фолк сцена, Елена Велевска важи за една од најзгодните пејачки. Таа е пример за тоа како треба да изгледа една жена која е воедно и мајка. Сексино, не и вулгарно. Софија Калија и Марко се незината најголема радост, па фолкерката Слободните денови ги користи исклучиво само за нив. Многу е потешко сега нашето гледање со децата, бидејќи тие се во Охрид, јас сум во Прилеп, но ете така се одлучи до некаде, не е ништо завршено со нашето судење, но може би најдобро за да не се прават стресови на децата е да останат, бидејќи се израснати во Охрид. Секогаш ја гледаме и со мојот сопруг најдобрата страна за нив, бидејќи јас и тој повеќе не сме во прашање. Многу поубаво функционираме разведени отколку во брак. Може би и тоа била формулата за успех, за да биде секој среќен. И секогаш ќе гледаме за нивно добро. Факт е дека ние имаме три деца и многу е поубаво да останеме во добри односи отколку да се нарушуваат односите. Бидејќи кажав дека има многу побитни животи отколку мојот и неговиот. Само да си ги поздравам Софија, Марко и Калија, бидејќи многу сакаат кога ќе си ги поздравам и кога ќе бидам на емисија. Еве нека бидат поздравени, да им кажам дека многу ги сакам, многу ми недостигаат. Сега имавме и родендени, Калија имаше роденден, правеше 8 години, претходно Марко направи 12 години. И колку што можеме се гледаме почесто, мама оди секогаш кога има слободно време кај нив, или тие пак доаѓаат во Прилеп и така го надополнуваме целото време. Нивната мала и другарчината се нестрпливи да ме видат и сега пред некој ден бев и вика: мамо, сите сме среќни што ти ја гледаме колата тука и од кога не си била кај нас. Еве нека видат сите другарчиња поздравени, бидејќи знам колку соработуваме и колку им недостигам во Охрид. Кој од трите ќе оди по стапките на мама? Софија веќе е навлезена во музичките води и сега беше на еден надпревар на кој што освои второ место. Исто така беше избрана и за мисица на тој надпревар и многу бев горда на наградите кои што ги донесе. Сега работиме на тоа да оди на часови по музичко. Талентот кај незе постои и се надевам дека Софија е едно дете кое што Бог таков талент дава на 100 години еднаш. Многу е поталентирана од мене, само што ќе гледам секој слободен момент да го насочам кон незе, бидејќи стварно вреди да се инвестира во децата и нината ја гледам во нив. Исто музичкиот талент постои кај Марко и кај Калија, но она што сега треба да и помогнам, тоа е Софија моментално. Започна на стапите и се почесто го читаме незиното име како изведувач во локалите. Таа ни откри колку и недостасуваше целата атмосфера. Како се доживувам себе си, навистина мене ми е ова најголем мотив, музичката кариера, пеењето, сето тоа е еден поврзан ланец каде што ни овозможува враќање во формата во која што треба да биде еден уметник. Како со вокалните способности, така и со линијата, така и со стилот. Значи, сето тоа ни е од голема важност, бидејќи короната се задржа подолго време и на сите ни наштети најмногу на линијата. Се надевам дека кај мене за брзо ќе се среди, бидејќи некои 10-15 килограми имам вишок за средување. Но, ете, публиката ми кажува дека убаво ми стојат и убаво и се носам. Може би и годините ми се такви, што не мора и толку да изгледаме слаби како анорексични. Така да, најбитно е што профункциониравме, се вративме на работата. Како е така е, може би не со некои максимални очекувања дека ќе правиме концерти и плоштади, но некаде да почнеме. Јас ги имам настапите низ Република Македонија за сега, никаде надвор од границите немам закажано, но тоа не значи дека не работам на случајот на закажувањето. За нова година имам една понуда за Швајцарија во која сме се уште во преговори, па ќе видиме што ќе излезе од сето тоа. Да се надеваме на подобро време. Ме интересира дали кога започна, веќе се чувствуваше дека си подготвена или сепак ти престуваше некој проблем пандемија, па што долго време немаше да стана до пред публика и како се соживаа со публиката, да ми кажеш? Најпрво ме плашеше дали ги паметам сите текстови,
бидејќи кога не ги користиш текстовите, а сите ми се во меморија, се прашував дали сите песни ке ги памтам. Така да стариот репертуар веќе го имам во глава, постои, а се она што излегува како новитет, го учиме секојдневно и тоа е тоа што публиката го бара и ние мораме да бидеме во тренд што е ново на пазарот и секогаш да бидеме актуелни со тоа, бидејќи само со стар репертуар не можеш да изгледаш и да звучиш ниту тренди, ниту да те бараат да имаш работа како што би бил комплетен. Многу од музичарите се жалат дека не се доволно платени поради пандемијата. Дали се соочува и таа со таков проблем или се уште си ја држи истата цена? Моментално навистина се наоѓаме во една позиција каде што мораме да избалансираме и ние и собствениците на локалите, бидејќи ова е работа која што е од интерес како на нас, така и на нив и не треба да гледаме само едната страна да биде задоволна. Моменталната ситуација е многу тешка за нас, звездите, и да ја имаме онаа цена која што сме навикнати да ја земаме, но правиме некој баланс, бидејќи собствениците работат со 30 до 50% капацитет. Тоа навистина нив им е од голема важност и гледаме да избалансираме. Но јас викам дека сега ова моментална ситуација е и тоа како добро дојдена за аматерите или за почетниците кои што сакаат да влезат во музичките води, бидејќи тие не ни вложуваат во нови песни, туку можат да си закажуваат настапи, немаат трошоци, имаат само заработувачка. За нас е тешкото, за нив е многу полесно. Како и беше исполнет периодот за време на пандемијата? Работеше ли нешто на музички план и што да очекуваме наскоро? Да, сега овој пат се работи за една модерна песна со наслов «Овој живот убав е». Песната ја работевме кај Артан Кастрати, а додека пак текстот ми го направи Орце Зафировски. И очекувам да биде навистина еден бум, бидејќи мојата млада публика сака вакви песни како типот на наркотику мој, невина, како лоша копија, во тој стил е и оваа песна. На 16-ти ќе го работиме со Александар Принц спотот за композицијата и мислам дека ќе биде полн погодок. Да се надеваме дека во ова затишје ќе биде тоа што треба да биде. И онака не сум издала ништо ново. Можеме да заклучиме дека Елена е секогаш со насмевка на нејзиното лице, а ние се надеваме дека тоа ќе остане така за секогаш.